Некогаш во минатите години, нели, еднаш се прскало, сега повеќе се прска, а пак има комарци. И тоа е едно сознание кое што сите го дискутираме како граѓани, да колку повеќе прскаме, некако сѐ поагресивни комарците касаат повеќе. Прво би проверила квалитетот и концентрацијата на средството со кое што се прска, да се види дали е, нели, со одреден рок, да не е истечен рокот, бидејќи не може да прскате, нели, два-три пати, а да ефектите, нели, не се соодветни. Така да, за тоа, еве, нели, не знам кои институции се надлежни за тоа, да се види, нели, препаратот со кој што се прска по градови, да се види дали е сѐ уште, нели, со одреден рок, дали е квалитетот добар, ако не да се набави од друга фирма. Значи, како лекар, нели, ако некој лек го давате, а нема ефект, треба да се замени. Логички оттука би требало да се замени со поквалитетен лек. Исто и за комарците, апелирам подитно да се провери концентрацијата на препаратот со кој што се прска, да се види, нели, од каде и ако има нешто поефикасно да се направи. Иначе, комарци имало, има сегде во Македонија, а Да, а како коментирате тоа што во одредени општини се самопрогласени епидемии? Комарците ги бираат општините или што? Па, мислам дека луѓето повеќе се тестираат во Скопје, заради тоа што има квалитетни лаборатории, има повеќе, нели, свеста, зависи кој како, секој сака да знае за состојбата на своето здравје, а додека во внатрешноста ние функционираме, нели, со помалку ресурси,